Истражувањето на локалната организација покажува дека околу 60 државни училишта во областа Тармпаркар во Синд, само седум од нив се отворени за девојчиња. मैंने काफी गर्ल्स को देखा है कि वो Сум видела многу девојки кои не излегуваат никаде и им е кажано да вршат само задолженија низ дома и да готват. Тие не можат да се борат за своите соништа. Тие дури и не знаат дека можат да сонуваат. Пушпа Каитерам е прво девојче од нејзиното семејство кое стигнало до средно училиште. Најголем дел од поддршката ја добила од нејзиниот татко, но неговата прерана смрт неодамна речиси ја принудила да го прекине образованието. पापा की तो बहुत विश थी कि पढ़ाएंगे मैं। Татко ми сакаше да учам. По неговата смрт, вујко ми ми рече да престанам да учам, бидејќи еден ден ќе се омажам и нема да ми треба никакво образование за тоа. Но се погрижив да знаат колку сакам да учам и да ја исполнам желбата на татко ми да станам докторка. Откако мојот наставник му кажа на моето семејство дека ми оди навистина добро, брат ми реши да продолжам со моето образование. Секој ден Пушпа пешачи 2 километри за да стигне до училиштето каде заедно учат момчиња и девојчиња. Саин Сомар, локален наставник, го претвори ова некогаш машко училиште во установа за дружење во 2012 година, откако ја запиша својата ќерка Даршана во шесто оделение. Тој е и наставник во училиштето. Неговата ќерка Даршана умрела од каснување од змија набргу откако се запишала во ова училиште, што го поттикнало Сомар да ја превземе оваа мисија да ги едуцира другите девојчиња во областа. Денес, повеќе од 100 девојчиња учат заедно со речиси 300 момчиња. पेरेंट्स को मोटिवेट Им кажуваме на родителите дека ќе ги поддржиме на секој начин да ги едуцираат нивните девојчиња. Без оглед на проблемот со кој се соочуваат, ние сме тука да им помогнеме и да ги поддржиме да ги образуваат нивните девојчиња. Можеме да кажеме дека околу 30% од нив во ово училиште доаѓаат од растојание од најмалку 20, 30 или 50 километри. Пушпа е единственото девојче во семејството кое стигнало до матура. Таа е многу горда на своето достигнување. अगर मैं ना पढ़ पाती, अगर ये Да не учев или ова училиште да не беше тука, ќе бев како другите девојчиња кои не можат да учат, кои не ги знаат своите права, кои не знаат што е правилно или погрешно или што е животот. Тие страдаат. Со поддршка на нејзиното семејство, Пушпа има намера да биде првата жена лекар на нејзиното семејство.